Три лица од село Горно Јаболчиште, Велешко се во домашна изолација поради контакт со брачниот пар од Дебар кои се заболени од коронавирусот и се задржани на инфективната клиника во Скопје, а заедно патувале со истите во автобус од Италија кон Македонија. Во Велес нема лица кои се во домашна изолација поради контакти со лица кои имаат коронавирус, но имаме три лица кои се во домашен карантин. Тие се од Горно Јаболчиште, кои ќе бидат во домашна изолација до крајот на оваа недела, изјави епидемиолог примариус доктор Билјана Трајкова од инфективното одделение при Општата болница во Велес. Надлежните апелираат, доколку некое лице има симптоми на коронавирус, да се јави во Центарот за јавно здравје на телефонскиот број 071 219 278 и да не го посетуваат матичниот доктор или да не се оди во итната помош. Воедно да се почитуваат препораките кои се дадени за заштита од коронавирусот од Министерството за здравство. Моментално на инфективната клиника во Скопје се лекуваат двајцата сопружници од Дебар и тројца членови на нивното семејство, како и директорката на клиниката за кожни болести кој исто така допатувала од Италија. Инаку во моментов во Македонија има седум пациенти заразени со коронавирусот, 193 лица се во домашна изолација и затворена е клиниката за кожни болести во Скопје. Ова се последните податоци од Министерството за здравство, кои беа објавени вчера вечерта.